Во рамки на настанот кој што го организираат пријатели на Европа на 40 највлијателни личности под 40 години, овие три дена во Загреб разговараме за најзначајните теми со кои што се соочува Европа и Европската Унија. Успеа во дискусиите да отворам темата која што се однесува на европските интеграции на Македонија, при што јасно утврдивме дека постојат две значајни пречки. Прва, секако е ветото кое што Бугарија го става на нашето членство во Европската Унија. Но втората е проблемот со високото ниво на корупција, кое што за жал го практицира ова власт на СДСМ и ДУИ. И затоа се потребни промени и предвремени избори. Исто така разговаравме и за новиот предлог, кој што го даде председателот на Франција Макрон, околу постоењето на условно кажано две сојузувања во Европа. Едното во рамки на Европската Унија и второто во една поширока политичка европска зедница. Сметам дека за Македонија членството во Европската Унија нема и не смее да има алтернатива. Не смее да размислуваме на ниеден друг проект, освен на полноправно членство во Европската Унија, затоа што тоа Македонија и македонците и граѓаните на Македонија го заслужуваат. Во исто време, мора силно да се работи на борба со организираниот криминал и корупција, во споставување на функционален систем на владење на правото и силни реформи, како и економско покренување на Македонија, кои што ќе водат кон успешни преговори за членство со Европската Унија и членство во Европската Унија. Затоа што ако Македонија е стабилна и средена држава во која што има функционален систем на владење на правото, има ниско или нема ниво на корупција и исто така има добра економија, европските земји ќе сакаат Македонија да е членка на Европската Унија. Затоа е потребна промена на владата, брзи предвремени избори и една реформска влада која што ќе е предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.